In the quiet of the dawn, you're the first to rise. With a wag and a whine, you light up the skies. Paws on the window, the world outside awaits. A four-legged friend with a heart that never breaks. Добре дојдовте во уште едно Преку Тасевски шоу. Морам да ви се заблагодарам на сите што ме поддржувате, посебно на македонската диаспора која просто ме пие со поглед, ги конзуми, зависна стана од овие, нели, Преку Тасевски шоа. Ви благодарам и што пазарите кај нашиот спонзор Технополис, особено си правиме Преку Тасевски шоу, да си се ладиме. И да ги ставаме, нели, на тапет сите оние што тоа го заслужиле, затоа што ова е демократија, па затоа да почнеме со плескањето. Пау! Вучиќ ќе не брани. Не, обратно беше. Вучиќ ќе не рани, НАТО ќе не брани. Вучиќ можеби ќе не рани, ама НАТО што ќе не брани. Но, Орбан важно ќе ни дава банани. Зашто вакви мајмуни ко нас нема никаде, бе, абе, никаде, бе. Испаднавме најголеми мајмуни, бе. Абе, не знам како да кажам, дури мајмуниве полека еволуираат у луѓе, ние деволуираме. Сеа не знам што е подолен или од мајмун, овој Дарвин рекол дека потекнуваме од некој заеднички предок, ние или мајмуните, не знал кој е точно човекот, пошто не стигнал да го запознае, мислам, овој заедничкиот предок, не човекот. Ама да, ние сме потекнувале од некој заеднички предок. И сеа добро, сеа да не ја тупиме на тема еволуција. Што сакам да кажам? Во Србија победи Вучиќ, ги искина ко свиња кеса. Они нешто опозицијава, нели, се надева, нешто тоа, канваси, манваси, дека Вучиќ конечно ќе падне. Исто вие во Унгарија се надева, Орбан е готов, нели, ова. Ама на крај изгуби дека сите се излажале. Победи Вучиќ, победи Орбан, само уште Зеленски губи. Дали знаете дека тој Зеленски има вредност од 600 милиони долари? Да, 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 не слушнавте погрешно. 600 милиони долари. И дека месечно заработува 790.000 долари. Претседникот на една од најсиромашните држави по стандард во Европа. Не дека Украина не е богата, но народот е сиромашен. Некој ќе рече, абе, голема земја е тоа, бе, има жито, бе, да, со лопати да го ринеш. Има ресурси. Ало, Том Круз е проценет на 500 милиони долари. Има пет франшизи и го гледаат во кината и на ТВ во цел свет. А Зеленски со она која свиреше, нели, овој пијано со тоа питонот, исто го гледа цел свет. А, мислам, да е разлика, мислам, овој свири пијано со питон, а овој Том Круз снима филмови, она, сајентологија. Е, и овој Зеленски поише вреди од Том Круз. Што свири со тоа питонот пијано. Дунга, дунга, мислам. Знаете како викаме ние македонците? Сигурно ги има заработено од плата. Имаме ние такви кои со платата ко Зеленски имаат заработено милиони, не дека не. Некој ќе рече, абе, добро, чекај бе, ти за Зеленски, а Путин бе колку има? Абе, остајте го вие Путин. Путин е 20 години претседател на најголемата држава на светот, која што кипти од гас. Кипти! Кипти! А Европа, ненормално, им даваат санкции на Русија, мислам. Еј, санкции. И купуваат 10 пати поскап гас од Америка. А баш ка немаат каде да го складираат. Абе, лудило, бе, и шизофренија. Абе, шизофренија. Ха. И сега Путин со Зеленски, па добро бе, Путин нормално е да има поише милиони. За Зеленски е за него мало дете у секој поглед. Ха. Ако Сорос можеше со 5 милиони долари да направи шарена револуција и да дојде на власт во Македонија, која има 2 милиони жители, пардон, јас сум уште по овој стариов попис, нели, што беше, пошто овој на Апостолов што мења бројки секоја вечер во компјутерот, не му го признам тој попис, нели? Тогаш Зеленски со едно стотче можел да ја лапне украинската власт ко поп сарма, бе. Замислете. И сите знаат дека е дојде на власт како марионета на Западот. Мислам, читај ова, преведи си дека Америка тука стои зад него, нели? Што мислите вие? Случајно беше тоа што неколку години пред да стане претседател глумеше во украинска серија каде што глуми учител кој што станува претседател на Украина, обичен човек од народот, од плепсот, одеднаш се вивнува на политичкото небо и станува. Па тоа му беше, бе, како да ви кажам, пракса. Пракса од тие, таа, овај, тајната агенција. Прво те ставаат, пошто си глумец, да одглумиш како е да се биде претседател, да осетиш тоа, да го осетиш атмосферата, филингот, и после кога ќе одглумиш, ја снимиш серијава, оп, стануваш вистински претседател и правиш бап, 800 милиони евра на конто ставаш. И пази сега, наместо да се избори за мир и со предлогот на Германците и Французите да потпише неутралност на Украина на 15 дена пред нападот и со тоа да ја избегне војната, тој по паметот на овој што вистински си ги сака децата, овој Бајден. Еј, на негова сугестија, место да се повлече, тој го втурна светот во ужас, бе. И се прави на три и пол. Кога го прашале за нацистите од Азов, што се одговорил? Тие се тоа што се. Е, па ако се тоа што се, сега некој мора да сноси одговорност. Големите лидери, кога се соочувале со пресудни решенија за својот народ, понекогаш и жртвувале дел од него, отсекувајќи ги метастазираните делови на своите општества во интерес на поголемото добро и мирот. А ако Зеленски се пресметаше на време со Азов, ако работеше на неутралност и разоружување на Украина, денеска немаше да биде таму кај што е. Ама изгледа него не му е грижа многу за тоа. Важно му чури од џачето, 600 милиони долари вреди, сигурно Deep State тука помогнале, барем околу првите 100 милиона, нели, додека ги, овај, наталожи, додека ги натапка, а после е лесно, нели? Пара на пара иде, баш кај Зеленски, нели, мислам, само во презиме, тоа Зеленски на долар те потсеќа, нели, тоа. Па си реков вака, ако може Зеленски да биде претседател на онолкава Украина, можам и ја да бидам претседател на Македонија? Нели, барем духовен. Па овој џуамити љубави што седи наводно и онака не е претседател на Македонија, туку на некоја негова држава со другар му Зоќе. Јас почнувам кампањата со 600, ама денари. Толку имам у џеб, 600 денари, една петстотка, о, една петстотка, една стотка, нели? Ама затоа ве имам вас, моите верни патриоти македонци, но и тие што не се македонци, но се честни луѓе, домаќини, еснафи, родители, деца, нормални луѓе. Тасевски за претседател, запамтете го ова. Еден ден јас има да ја водам оваа држава и ќе просперирате сите. Абе, ќе ни се прелева од џебовите. Секој ќе има ко Зеленски по 600 милиона на сметка, а не милиони евра, не денари. Значи, сега ако ја почнам кампањата претседателска, мислам на следните претседателски избори, и кој ќе изгуглате, можам да ви ветам само едно, кој ќе изгуглате, нели, за мене, за мојата кампања, колку чини. Ако изгуглате, ќе видите дека на вистина чини 600 денари. Мислам, толку е. Сега, фалат неколку нули, нели, за она, за вистинска кампања да биде како што ги прават овие наши, ама сега тоа е тоа. Ќе победиме и со 600 денари. Па, човек, нели, надежта последна умира. Ај сега, Зеленски, да те видам. И нема јас да се, пазете, а ова морам да ви го кажам. Ако јас бидам вашиот претседател, со Путин нема да се карам. Нема да се карам. А ја може сум комичар, ама не сум будала. А сега Путин ако нешто премногу па ми згазне на жулј, па сега пак има да зашлапа, мислам, како? Шо мислите вие? Абе, ја прво што ќе направам као претседател, ма какво НАТО бе, одма се тргаме од НАТО, не сме више НАТО. Има одма оружје да купам, најсовремено. Од Путин. И ако Путин ми изнемери, со тоа оружје ќе го затепам, со неговото оружје. Абе, види, тој знае, ама тој не е будала да се рчне со мене ако ќе бидам претседател. Па тој знае овие првите атентатори, овие гемиџииве на европско тло од каде биле. Од Македонија, нема да му падне на крај на памет.